Нема ноќ без починати од корона во Штипската болница. Ноќеска агресијата на ковид-19 вирусот не ја издржаа двајца пациенти, еден од пробиштип на возраст од 63 и еден од Штип на 72 години. Во моментов на двете оделенија во клиничката болница се згрижени 81 пациент со компликација од корона инфекција, а слободни се 15 места. Во модуларната болница има 37 пациенти, а на инфективното одделение 44. 45 пациенти се на кислородна поддршка. Информираат од болницата. Од почетокот на пандемијата до сега бројот на почините од корона се искачи на 371 лице, а во моментов има 1249 активни случаи на инфекција со ковид-19. Во меѓувреме, во тек се активностите за адаптација на спортската сала Јордан Мијалков во Штип во вакцинален пункт. Таму се поставуваат 25 вакцинални пунктови, а имунизацијата ќе ја вршат 50 медицински сестри, 10 лекари, 16 административци и волонтери од Црвениот крст и Медицинскиот факултет. Дневно ќе се имунизираат 1500 до 2000 граѓани. Подготовката за масовната вакцинација е во тек. Масовната вакцинација би требало да започне после празниците, односно на почетокот на мај. За сега располагаме со доволен број на персонал за да ги обслужиме граѓаните. Во очекување на масовната имунизација која е најавена по велигденските празници и пристигнувањето на околу 200.000 кинески вакцини, министерот за здравство Венко Филипче изјави: Македонија веќе има изготвено сертификат по насоки на Европската Унија со посебен код, кој ќе послужи на граѓаните да патуваат во Грција, откако тамошните власти ќе донесат и официјална одлука за тоа.